Бугарските провокатори се како Јеховини сведоци во Мала Преспа со мисија да ја сменат македонската националност во цела Албанија. Првиот човек на Партијата на Македонците кај западниот сосед Васил Стерјовски обвинува дека Бугарите вршат жестока пропаганда со цел асимилација на Македонците, искористувајќи ја нивната економска состојба. Бизнисот со бугарски пасоши го спореди со трговија со дрога. Во Албанија, ако сакате да знаете, во моментот бизнисот со бугарски пасоши е попрофитабилен од бизнисот со марихуана. Еден бугарски пасош оди од 20 до 25.000 евра за Албанци, за Македонци му ја одравте кожата. Пред 10 години тука имавме попис. Така? Сите се декларираа Македонци. Дури и тие што работеа за бугарска пропаганда, што работеа за личен интерес, се декларираа Македонци. Стерјовски вели дека Македонците во Мала Преспа и цела Албанија ќе издржеле оваа бугарска пропаганда, која траела повеќе од век и половина. 1923 година, 23 година, кога се ставаа границите на ова подрачје, значи, овие сите жители се, Бугарите викаат се Бугари, тие се изјаснија за Македонци, тоа го има во извештаите на италијанскиот генерал Енрико Телини, го има на францускиот генерал Андре Орион, кој вика тука ова население се изјаснува за Македонци, не за Бугари. Стерјовски потсетува и дека македонскиот револуционер Петар Попарсов уште пред 130 години за бугарската пропаганда во Македонија, која се одвивала преку бугарската црква, напишал: „Екзархијата дава пари и купува ветер, зашто народноста со пари не се купува. Тоа е такво деликатно нешто кое штом сети дека го пазаруваш, изветрува.“